Постојат ли сомнежи за кредибилитетот на работната група која треба да ги крои уставните измени? Нови скандалозни информации за членовите кои ги избра владата секојдневно ги преплавуваат социјалните мрежи. Па така, Јагода Митревска, универзитетска професорка за која опозицијата обвинува дека е симпатизер на рускиот лидер Путин, е дел од работната група. Но не само тоа, за Митревска весникот Его во 2010 година објави анализа со текст „Академски професор препишал и потпишал цела книга“. Неделникот пишува дека Јагода Митревска, како тогашен раководител на Славјанскиот универзитет, плагирала, односно присвоила прирачник и го потпишала како свој труд. ВМРО-ДПМНЕ критикува дека симпатизер на Путин ќе ги пишува уставните амандмани во работната група. Од опозицијата велат дека меѓу таканаречените експерти кои ги демаскирале биле пензионери, роднини на партиски функционери и воопшто блиски луѓе до СДСМ и ДУИ. Јагода Митревска е новиот член на работната група за уставни измени која ја формираше Ковачевски. Таа се пофали дека учествувала во изборните кампањи на Русија, а на фотографии се гледа како гордо се фотографира пред простории и знамиња на партијата на Путин. Таква фотографија е објавена на социјалните мрежи и истата ја испраќаме во прилог на ова соопштение. Откако вистински експерти не прифатија да членуваат во работната група која ќе ги пишува амандманите, Ковачевски собрал луѓе кои ниту се експерти, ниту имаат искуство од областа, но затоа имаат сомнителни политички конекции. Во работната група која треба да ги предложи уставните измени се најдоа поранешни уставни судии и универзитетски професори, а со работа треба да почнат следната недела. Во работната група претставник на опозицијата нема да има.